Сопствена лабораторија за дрога имале четири лица од Злетово и Кратоско Којково. Истата била сместена во куќата на лице од Којково, а одгледувањето, чувањето и продажбата била заедничка одговорност на сите четворица инволвирани во бизнисот. Ова на виделина денеска го изнесе полицијата, која сите четворица ги уапси, како дел од една поголема акција која се одвиваше на повеќе локации во државата. Министерството за внатрешни работи, во рамки на засилените активности и мерки за сузбивање на нелегалната трговија со дрога и оружје, во текот на вчерашниот ден изврши низа претреси и притоа приведени се седум лица, извршен е претрес во кратовското село Којково и во село Злетово, при што е пронајдена лабораторија за производство на марихуана, осум парчиња оружје, како и марихуана и други предмети кои што се битни за истрагата. Злетовчани и кратовчани полицијата ги фатила ин флагранти, точно во моментот на обработка на марихуаната. На повеќе платформи во импровизираната лабораторија имало поголема количина на марихуана во процес на сушење. Сад во кој се вари марихуана, како и остатоци во кесиња од цедена марихуана. Идентична акција полицијата имала и во Струмица и во Велес, а таргет биле дилерите на дрога. Министерството за внатрешни работи и во наредниот период ќе презема засилени мерки и активности, сѐ со цел сузбивање на нелегалната трговија со дрога и оружје, но и на секаков друг вид криминал. Против сите приведени во денешната акција ќе бидат поднесени соодветни пријави до надлежното обвинителство.